Јес! Две! Ја. И здраво, мои претплатници, и здраво на сите што не се мои претплатници. Се надевам дека после мојо видео ќе стиснат субскрајб и ќе ме следат во понатамошните видеа. За денеска ќе правиме, значи, втор дел од создавање на светски рекорди. За денеска ви спремив четири светски рекорди кои ќе треба да се обидеме да ги срушиме и да создадеме нови. Еве, првиот предизвик ќе ни биде со закачалката, односно имаме, значи, тој што го направи овој рекорд, односно треба да држиме баланс на носот, светскиот рекорд е 5 минути, не, 4 минути уствари, и 55 секунди, па да пробаме. Лале. И тоа е тоа, дечки, за овој светски рекорд. Не успеавме да создадеме нов, бидејќи премногу е тешко, значи, 4 минути ја не можев, 2 секунди, уствари секунда не можев да го направам, а не па 4 минути и 55 секунди, како беше, да. И добро, преминуваме на следен челендж. Уствари, не челендж, светски рекорд. Другиот светски рекорд ќе ни биде со јаболки, односно светскиот рекорд е 20 јаболки за 1 минута да расцепите, значи, на пола со раце. Па да пробам. Четири. Ајде, пичко. Ај, ама раце. Добро, еве една. Ајде, друга. Уште 20 секунди. Јес! Две. Уште 10 секунди. Курац, не ике. Значи, дечки, претежок е овој светски рекорд. Ме болат палците сега. Еве што сам оставил. Значи, следниот челендж, односно челендж, лале со тој челендж. Следниот светски рекорд ќе ни биде, ќе ни треба, значи, една топка. Значи, ќе ни треба една топка ќе ни треба, а светскиот рекорд на вртење вака, значи, на прст да вртиме, ќе биде 10, тоест е 10 минути и 33 секунди. Па да пробаме. Ништо. Последниот рекорд за денеска исто така ќе ни треба со топка и тој што го има направено светскиот рекорд е, не знам како се викаше, но знам дека беше 68 пати под нозе за пола минута. Така да, ќе пробаме да го направиме, мислам дека ова е, мислам дека би можел да го направам, но ќе видиме. Ајде, почнуваме. И три. Значи, вака ви се извинувам што снимам со капа, бидејќи сум навикнат со капа да онака нонстоп да седам и се тоа. Ви се извинувам што немаше пет дена видео. Така да, ајде да стигнеме до 700 субскрајбери, како што пишав на еден статус на Facebook, за 700 субскрајбери ќе се фрлам по гаки во снег. Така да субскрајбнувајте тие што немате субскрајбнато, стиснете го тоа, значи, ѕвончето, за да имате известувања за најновите видеа што ќе ги ставам. И тоа би било тоа за овој видео, ако ви се допадна ставете лајк, ако не дислајк, коментирајте, кажете дали да го продолжам мој серијал. Субскрајбнете, најважно. Се гледаме во следно видео, до тогаш, поздрав.